Првиот македонец кој што игра во Американската НБА Лига, Перо Антик, играше половина од напреварот против домакинот Визардс од Вашингтон. Ова не е европска кошарка и се уште се привикнувам на новите услови, изјави Антик по напреварот во Вашингтон. Со развиорени македонски знамења, македонците од Вашингтон беа единствените навивачи за костинскиот тим на Перо Антик, Атланта Хокс. Чувствувам одлично да се отворат вратите на, нашата држава, пред се да се запознае народот тука, пред тоа што никој не знаеше каде е, како е, што се, сите се интересираат за Македонија, каде е, што е, како е, така да драго ми за тоа. Антик им се заблагодарува на сите македонци кои што го бодрат во Америка, дури и во градови каде што ги има во помал број како во Вашингтон. Правилата на НБА не ми дозволуваат да се видам повеќе време со македонците по напреварот, вели Антик, кој што не пропушта на секаде да истакне дека доаѓа од Македонија. Сегде кај шо бев, сегде одлично пречекан, одлично бодрен и благодарен за тоа и ујавна гостување дека ќе доаѓа од Кливлен, од Торонто, се собираат, така да ја ќе гледам да ги испоштам колку што можам, ипак некој НБА правило не дозволува да се останува после надпревар, поради тоа што директно одиме во авион. Тренерот на Атланта Хокс и покрај поразот изјави по напреварот дека екипата се држела добро и дека се согледани слабостите за идните средби со Визардс. Атланта Хокс со 9 победи и 8 порази сепак има подобар резултат во југоисточната лига на НБА од Визардс од Вашингтон со 8 порази и 8 победи. Атланта Хокс изгуби, меѓутоа ова е само првиот од четирите напревари. За македонската телевизија од Вашингтон, Ирина Гелевска.